името на Република Македонија беше сменето во собранието. Тоа беше како процес на многу долг период на истоштување на граѓанството. Знаете дека референдумот не успеа, македонскиот народ не го прифати. Прашањето дали сте за промена на името со услов влез во ЕУ и НАТО и така натаму. Значи да не се враќам на 2018 година. Тогаш требаше се протестира ако сакавме нешто да заштитиме. И исто така кога се менуваше името се промени и преамбулата. Во преамбулата беа избришани принципите на АСНОМ. Значи зашто се формира како последица на собранието на АСНОМ Република Македонија, односно држава на македонскиот народ. Значи да не се навраќам 100 пати во овие емисии сум го зборал. Тогаш се заврши со таа теза, односно со таа тема, се внесе Охридскиот рамковен договор како основа за формирање на нашата држава. И нашата држава после промената на уставот во јануари 2019 година не е истата држава.